Елиезер. За патот. За вистината. За животот. Мудрост Сирахова, 41-ва глава. Смртта. О смрт, колку горчливо си спомнува за тебе оној кој што задоволно живее на својот имот. Човек што спокојно живее и напредува во сè и кој уште може да јаде и да пие. О смрт, твојата пресуда е утешна за оној што страда и што сили нема. За престарен и затрупан со грижи, за оној што загубил надеж и што трпение нема. Не плаши се од законот на смртта. Спомни си за оние пред тебе и за оние што по тебе идат. Тоа е пресуда од Господа за секое живо суштество. Зошто се плашиш од она што на Севишниот му е угодно? Живеел ти 10, 100 или 1000 години, во пеколот не се испитува должината на животот. Судбината на безбожниците. Децата на грешниците стануваат ужасни, со безбожници се дружат. Наследството на децата од грешници на пропаст е осудено. Потомството нивно вечно прегорувано ќе биде. Безбожниот татко децата негови го колнат, зошто поради него тие се изложени на бесчестие. Тешко вам, безбожници, зашто законот на Севишниот Бог го оставивте. Кога сте се родиле, за проклетство сте родени, а кога ќе умрете, проклетство ќе наследите. Сè што е од земја, во земја се враќа, а безбожниците од проклетство во пропаст ќе појдат. Луѓето плачат по своите мртви, а на грешниците и недоброто име ќе им се избрише. Грижи се за твоето име, тоа останува подолго со тебе, отколку неброено злато. За деновите од добриот живот има број, а доброто име останува довека. Пазете ги, деца, поуките мои во мир. Каква е ползата од сокриена мудрост и закопано богатство? Подобар е оној што ја крие својата глупост од оној што својата мудрост ја крие. И така, срамувајте се од она што ќе ви речам. Не е добро од сè да се срамувате, ниту сè подеднакво се цени. Срамувајте се од блуд пред татко и мајка, а пред началник и господар од лага. Од злосторство пред судија и кнез, од беззаконие пред собир и пред народ. Од неправда пред пријател и другар, а од кражба пред соседите свои. Пред вистината Божја и заветот, од потпирање лакти на трапеза, од измама при давање и земање. Срамувај се во развратна жена да гледаш и од сонародник лице да свртуваш. Срамувај се да присвоиш туѓ дел и подарок, на туѓа жена да мислиш и на слугинката своја да ѝ се умилкуваш. Не приближувај се до постелата нејзина. Пред пријател од зборови срамни срамувај се, откако си подарил, не приговарај. Срамувај се да повторуваш и да шириш тајни гласови и туѓи тајни да откриваш. Тогаш ќе бидеш вистински воспитан и кај секој човек милост ќе најдеш. Мудрост Сирахова, 42-ра глава. А не срамувај се, еве од што и со лицемерство не греши. Не срамувај се точно да го исполнуваш законот на Севишниот, од заветот и пресуда строга да изречеш над безбожник. Да се расправаш со другар и со туѓинец, ниту да го делиш наследството со други. Од точни мерки и мерења, од мала или од голема придобивка. Од чесност при купување и продавање, од строго воспитување на деца и од казнување до крв на лош слуга. При љубопитна жена добро е да имаш печат, а каде што има многу раце, заклучувај. Ако даваш, давај со сметка и со мерење. Бележи го и давањето и примањето. Не срамувај се да поучуваш глупав и неразумен, и престарен, што со млади се натпреварува. Тогаш ќе бидеш вистински воспитан и сите ќе те почитуваат. Грижи на таткото кон ќерката. Ќерката за таткото е постојана грижа. Грижата за неа сонот му го прогонува. Во младоста немажена, да не остане, а кога ќе се омажи, мажот нејзин да не ја намрази. Додека е девица, да не биде измамена и да не се забремени во таткова куќа. Кога ќе се омажи, брачната верност да не ја наруши, а кога е веќе со мажот, да не остане неплодна. Ако ќерката твоја е бесрамна, добро пази ја. Срам да не ти донесе пред твои непријатели. Да не станеш за срам во градот и укор пред народот, пред луѓето да не те посрами. На човечка убавина не гледај и меѓу жени не седи. Како молец што излегува од облеката, така лукавството излегува од жената. Подобро ѝ е лош маж отколку лицемерна жена, која може да ве посрами во однесувањето. Големината на Создателот. Сега ќе ги спомнам делата Божји, што сум ги видел, затоа ќе кажувам. Со зборови Господ ги создаде своите дела. Светлото сонце сите ги грее, неговото дејство со слава Божја е полно. Господ ни на ангелите не им дал сила да говорат за сите негови чуда, кои тој Бог, Вседржителот, ги создал. Та врзнив да стои цврсто вселената, што ја создал во своја слава. Тој проникнува во бездната и во срцето, ги знае сите нивни тајни. Господ го има сето знаење, знае сѐ што постои и сите знаци на времето. Тој ги објавува минатото и иднината, ги открива трагите на она што е сокриено. Ниедна мисла не го одминува, ниеден збор не е сокриен од него. Тој ги создал големите дела на својата мудрост. Тој живее од век во век. Тој не се зголемил, ниту намалил. Тој не бара никаков советник. Колку се пожелни неговите дела, иако само како искри можеме да ги видиме. Сѐ живее и трае, додека за сите потреби сѐ на него му се покорува. А сѐ е двојно, едно спроти друго. Ништо несовршено не создал тој. Едно од друго е подобро. Кој може да се насити гледајќи ја неговата слава? Мудрост Сирахова, 43-та глава. Чистото небо е убавина на висините. Видот на небото е појава прекрасна. Кога сонцето изгрева, изгревајќи објавува колку чудно создание дело е на Севишниот. Напладне, земјата ја вжештува. Пред неговиот пек кој ќе издржи? Фурната се разгорува жешка да биде, а сонцето ги вжештува планините три пати повеќе. Пламен огнен издишува. Со зраците свои очи заслепува. Голем е Господ, кој го создал, со своите зборови одот негов го забрзува. И месечината им служи на сите. Време покажува и знак е на векот. Според месечината го определуваме празникот, откако полнотата ја достигне, светлината нејзина се намалува. Месецот од неа името го добил. Во своите промени таа чудно се зголемува. Светилник на небеските воинства, свети на небескиот свод. Сјајот на ѕвездите е убавина на небото, светол украс во висините Господови. По заповед на Светиот тие стојат по својот чин и на стражата своја не се заморуваат. Погледни го виножитото и неговиот Создател прослави го. Прекрасно е тоа во својот сјај. Со кругот прекрасен небото го опфаќа, рацете на Севишниот го расшириле. По Божја повелба снегот брзо паѓа, брзо светкаат секавиците на неговиот суд. Така се отвораат ризниците негови, од нив излегуваат облаци како птици. Со силата своја облаците ги крепи, а од нив се одронува градобиен мраз. По негова волја, јужниот ветер дува, од погледот негов планините се тресат. Гласот на неговиот гром, северната бура и ветрот силен земјата ја тресат. Тој сипе снег, слично на птици што слетуваат, а паѓањето на снегот е како бранови на скакалци во лет. Очите се зачудуваат пред прекрасната негова белина, срцето е радосно кога врне. Шушлекот како сол на земјата паѓа, а кога ќе замрзне, како игли станува. Дувнува студен северен ветер, водата во лед се претвора. Над водите се шири и со него како со покривач се покрива. Тој ги голта планините, ги гори пустините и како оган тревата ја пали. Но маглата помага како навремен лек. Росата што паѓа разладува пек. Со повелба своја бездната ја скротува, насекаде острови поставува. Морнарите прикажуваат за опасностите од морето, а ние се чудиме на она што со ушите свои го слушаме. Зашто таму има чудни и необични творби, разновидни животни и чудовишта морски. Преку неговата помош, се добро се извршува и преку словото негово се одржува. Многу можеме да кажеме, но нема да успееме за Бога се да речеме. Со еден збор ќе кажеме: Бог е се. Од каде ќе земеме сила него да го прославиме? Тај тој е поголем од сите свои дела. Страшен е Господ и многу голем. Страшен е Господ и многу е голем. Чудесна е силата негова. Прославувајќи го Господа, фалете го колку што можете, но и по она тој ќе биде погоре. Соберете ја колку што можете сета ваша сила кога го прославувате, но не трудете се, зашто нема да успеете. Кој го видел, па да ни објасни, кој ќе го прослави каков што е? Многу има сокриено што е поголемо од ова. Ние гледаме само мал дел од неговите дела. Господ се создал, а на побожните мудрост им подарил. Елиезер.